Станува збор за едно од многуте мапирани игралишта кои што ќе ги реализираме на територија на општина Струмица, заедно со населените места. Веќе е формирано мултисекторско тело помеѓу општина Струмица, секторот за урбанизам, заедно со Комуналец Струмица, кој што учествува при реализацијата на таквите проекти, а е барање на нашите најмили, на нашата иднина, на нашите деца. Секако идејата е изворно од децата, но секако спроведена или доставена до општината од страна на советникот Зоран Костадинов. И еве сме денес тука да конечно ова убаво детско катче го пуштиме и го предадеме на децата. Инвестицијата која што ја инвестира општина Струмица е 1 500 000 денари и, како што реков, веќе е донесена одлука на совет да барем десетина детски игралишта на територија на општина Струмица бидат реализирани во оваа 2022 година. На барањата на сите оние граѓани кои ќе го опслужуваат ова катче, одговоривме брзо и експресно. Значи, создадовме едно забавно катче во кој што најмалите струмичани од овој дел на градот сигурно ќе го користат максимално и ќе уживаат во благодетите на ова мало, но за нив прекрасно забавно катче. Се надевам дека тие, освен максимално што ќе го користат, ќе го со својот личен ангажман ќе уживаат и ќе не предупредуваат да во случај на да се запостави дел од одржувањето, на време ќе не предупредат, па тука се јавните претпријатија кај кои ќе реагираме и слично.